Верниците од католичка вероисповед, кои се водат според Григоријанскиот календар, денеска го одбележуваат раѓањето Христово Божик. Традиционално, централната прослава, Божикната полноќна литургија, се одржа во католичката црква Пресвето Срце Исусово, на која присуствуваа претседателот Иванов, претседателот на Собранието Вељановски и претседателот на владата Груевски со сопругите, како и директорката на Комисијата за односи со верските заедници Божиновска. Бискупот Скопски и апостолски екзарх во Македонија Киро Стојанов, честитајќи им го празникот Божик на католичките верници, на литургијата ја прочита божикната порака. За нас верниците, Божик е вистинска средба со Бога, и тоа длабоко во нашата свест, совест и нашето срце. Бог е создател на материјалните добра, но нив ги даде со нив да се служиме, а не да робуваме. Посебно со материјалното да не присилуваме други на немаштина и вистинско сиромаштво. Бог со овој настан објави вистинска слобода, каде човекот е најголема вредност, дури и да е повиен во пелени и положен на слама во јасли. Неговата големина не се состои во тоа што има, туку во тоа што е. Божјата скромност е силна порака на денешниот раскошен и заробен човек со сите изуми како што се хедонизмот, материјализмот, егоизмот. Божик сака барем за миг на тој лажен свет да не собере околу најголемата вредност, а тоа е човекот. Вечерва да измолиме од Бога да ни ги отвори очите на нашето срце, нашиот ум и во животот да препознаеме вистински вредности и за нив да се залагаме, да Божјото очовечување не биде наша божественост. Сакам да предложам денес на Божик, повикајте некој сиромав, болен, во потреба и ќе почувствувате дека нанесувајќи среќа на другиот, го среќавате Бога, а на тој начин и самите ќе се почувствувате исполнети. Драги верници, честитајќи ви го овој голем празник на Христовото рождество Божик, посакувам тој да ни биде средба и настан кој во нас, во длабочините на нашите срца, колку и да биде тоа сиромашно, ќе се роди Емануел, Бог со нас, Христос се роди, истакна бискупот Скопски и апостолски екзарх во Македонија Киро Стојанов. Божик денес слават и грчката, бугарската, романската, украинската и грузиската православна црква, кои го прифатија Григоријанскиот календар. Преостанатиот православен свет, кој се води според Јулијанскиот календар, меѓу кои и руската, српската и македонската православна црква, Иерусалимската патријаршија, како и дел од монасите на Света Гора, Божик ќе го одбележат на 7 јануари.